И поздрав, фамилио, јас сум Никекс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, играме Майншит, Майншита, Майнкрафто. Така да, поздрав прво до овој човек, доколку сакаш и ти да си поздравен, само долу коментирај со хештег Никекс Family. Денеска играме Майнкрафт, не е обичен свет, туку Skyblock. Јас се надам дека вие ќе уживате во ово серијалче што ќе го направам, што мислам да го правам, но ваша помош ќе ми треба, што да правам во следни епизоди, дали да правам нешто од камен, едно друго. Белким вие го знаете овој Майнкрафт Skyblock свет малце повеќе од мене, затоа што јас Skyblock никој пат не сум играл она баш озбилно, од секој пат зедање едно друго. Така да, овде имаме во честов лава бакет и ајс, што значи од нив дека ќе направиме, како се викаат овие, генератор од камен и лава, така да, тоест генератор од камен, за да ни даваат камен. Јас знам неколку постапки што треба да ги правам сега во оваа епизода, доколку ми помогнете ви за во следни епизоди, значи ќе биде уште подобро. Така пишете долу во коментари, слободно, значи не се срамете, што се срамите. Така да сега овде да го цепнам дрвово на брзинка, ќе земам и некоја Майнкрафт текстура, така да направам се овде. Така да, овде сега ќе направам генератор, овде колку што знам дека треба вака. И се надевам дека овде ќе дојде каменот. Така да, овде сега лава, а овде вода и океј, тоа е тоа. Изи се, ова е од прв пат. Ајде овде сега да направиме вака, иначе сега ќе ми треба тоа вака, значи да го одбранам моево острво, за да ми дај сега едно јаболче, едно друго, како што знам, белким би требало да е така. Општо ми треба, океј, тоа е тоа, само што ќе речев да ми дајте едно вако, едно дрвце, за да можам да засадам, за да ми, нели, дават и појќе дрва. Е, овде најубаво се. Така да ќе прошириме местово и во следна епизода. Кажете ми, значи, што да правам, како да правам, што да постапам и како да постапам, нели? Сега треба да направам копач за можам, нели, да ископам камен, да не биде така. Тоа е тоа. И ја, ми го зеде и првиот камен. Која несреќа сум ја. Два камења за ни дават и мислам дека и побрзо ќе ни дават камен доколку направам cobblestone pickaxe. Cobblestone pickaxe. Од stone pickaxe, така да. Сега пред малце кога пробвев да го направам овој генератор за побрзо, оно, дупло побрзо или пак и сериозно го генерират побрзо. Океј, шест камења и тоа идат со брзина на светлината, ма да ми... Е, ја. Ќе ми се зајави светов. Ако ми се зајави или ако паднам, значи, долу, в провалија, ме немат појќе од овој серијал, така да... Изгледа не треба да ги копам толку брзо камењава, затоа што моите нешто да се зезнет. Така да, ќе пробам што пополека и пополека ги копам. Мада со тек на време би требало ова да се навикнете и така натака. Доколку го продолжам, нели, серијал, а вие тоа ќе ми помогнете да го продолжам, нели, серијалчево, со тоа што ќе лајквите. Океј, сам да направам. Ви, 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 не можам да го направам. Така да сега ќе направам едно, две, три. Ова да го проширам вака, за да не падниме случајно. Пошто се дешава, нели? Добро, од таа страна си е супер. Овде, овде. И тоа што ќе ни остане, ќе продолжиме од оваа страна, што ќе ни дојде дупло поинтересно. Така да, и таман дојде. Таман ни дојде. Ајде да ископаме се уште некој камен. Сега ќе треба да почекаме ова да ни порасне. Да ни порасне ова дрвцево, за да можеме после тоа да видиме, земиме јаболко, за ни дај да се нахраниме. Би требало ако се нахраниме. На Майнкрафт човеков ништо не му. Сега почнав пак нешто брзо да копам, ма да ако се зезни ти појќе ме нема. Треба во гейм мод да поправам. Добар сум. Седум камења. Се што можам да направам, сега си направам нешто, овие што се алатки, мада добро сум имал дрво. Со овие алатки бе да видам да си направам секирче. Овде немам, како се викаат овие што се, за да можам да посадам пампкин или тикви. Тикви немам за да посадам овде, за да имам за храна или пак и нешто друго да направам. Не ми даде ништо во честов, така да Не знам што да направам, дали сакате да додам нешто во гејмот, затоа што ќе немам ич храна, може да ми снемат многу брзо, а ова дрвцево не ми се верви дека ќе израснет токму сега. Па, имам за во следна епизода да направам некое куќарче, за зомби би требало навечер да иде, така да јас се надам дека ќе се спавнираат, за да ни дават некои материјали. Да видиме, да ископаме таман уште неколку камења, па пишете вие долу во коментари што друго да снимам на овој Skyblock свет. И ја, не знам зошто ми се зезна ова. Бам, са како требаше овде. Така да, ако се зезни тоа и тешко мене ќе биде. Ајде ископаме уште некој камен. Добро, или доста се мислам. Чекај, тоа имам само каблстон, можам да спојам, да средам едно, два, таман еден меч да направам, за да имам за во наредна епизода сум спремен. Така да, луѓе, јас не можам да не ми се средени работиве. Да, луѓе, пишете долу во коментар што сакате да правам уште на овај Skyblock свет, како се спавнираат тие мобои или ти пак и зомби едно друго, дали треба, пошто мислам дека треба да се оди 20 чекори нанапред, за да мој да ни се спавнираат некои мобо едно друго. Така, лајкните, сабскрајбните, а ние се гледаме на тоа видео. И рапапа, па, и ра.